Наместо топол оброк, децата од основното училиште Ѓорѓија Пулевски од скопската населба Аеродром добиваат замрзната и подгреана храна. Се пожалија родителите кои барем денеска порано си ги зедоа своите деца. Вела дека храната ја добивале во пластични тањирчиња и таа не личела на ништо. Во пластични тањири, кој ќе се наведна на тие тањирите, на себе ќе си ги стурат и многу малку им турат. Вика, бабе, гладен сум, ништо не јадев. Шо е работа, веме, ни дадова и на родителите да подпишат. Алфа ги праша и дечињата кои на излегување од училиште се пожалија дека јадењето не било како порано. Вела дека такво не сакаа да го јадат, зашто било студено и неквалитетно. Денеска беше ладно. И не, исто, беше орисот беше ко супа. Така, значи не беше убаво? Не. Предходно било поубаво? Беше. Не, не е убав и чручакот. Па дека предходните што не беа не ги правеа во ова стаклени чини и сега не ги даваат во пластични и че не им ја убав. Не е убава. Ја не јаде. Не, не јадеше цел ден денеска? Да. Не беше убаво? Не. Дека проблем има потврди директорот на училиштето Маријан Јовановски. Директорот на основното училиште Ѓорѓија Пулевски од Скопски аеродром не прими во својата канцеларија, но барем денеска не беше расположен за изјава во камера. Директорот рече дека постапката за нова фирма која ќе обезбедува храна била во тек и за повеќе информации не упати до основното училиште Браќа Миладиновци. Оттаму пак не беа расположени за коментар. Инаку за проблемот Алфа стапи во контакт со општина аеродром. Оттаму преку штуро соопштение ни рекоа дека се било во ред. Нема никаков проблем со топлиот оброк на децата во основните училишта во општина Аеродром. Во Ѓорѓија Пулевски и во сите други училишта децата добиваат редовно храна, за која веќе имаме позитивни реакции од родителите и од самите дечиња, дека истата е квалитетна. Инаку проблемот следува откако е поништена постапката за избор на фирма на ниво на општина Аеродром, а истиот барем засега е нерешен и се уште нема задолжена компанија за храна на децата. Според директорите, изборот на фирма за храна секое училиште си го вршело посебно, но од лани сето ова оди преку општината. Предходно со немање храна во школите за дечињата се соочија сите основни училишта низ Скопски Аеродром.